Да, во рамките на граѓанската акција ние одлучуваме, која што се одвиваше неколку недели и заврши овој викенд. Посочивме на поголем број проблеми кои што го засегаат македонското општество и држава. Еден од проблемите кои што мислам дека е најтежок и најгорлив, тоа е масовното иселување, особено на младите луѓе. И затоа предходниот петок, значи на 19 ноември, на Струшкиот мост на поезијата наместивме една инсталација со луѓе од картон, кои што се сега дел од нив зад мене, со цел да посочиме, алармираме на овој тежок проблем во врска со иселувањето. Значи, се поголем и поголем број на млади луѓе заминуваат од оваа држава, затоа што не гледаат својата иднина тука. И тоа не само поради екзистенцијални причини, туку целата клима има милион други социоекономски и психолошки фактори кои што ги бркаат младите луѓе од оваа држава. Да, голем број на млади ја напуштиле Струга и се уште ја напуштаат. Постојано се повеќе и повеќе млади луѓе обезбедуваат документи за трајно иселување од тука. Преку година Струга е речиси полупразна, само преку лето вака има раздвиженост. Тоа се должи на туристите, но во текот на годината Струга е речиси празна. За жал нема. Претежно секторот за вработување во Струга, тоа е јавниот сектор, кој што тоа е политички и партиски, а младите луѓе кои што не се партиски ангажирани, едноставно се граѓани од втор ред и тешко можат да најдат работа во своето родно место. Да, во поднос на тоа прашање, значи, екзистенцијалните проблеми, невработеността, нема етничка димензија. Значи, без оглед на тоа дали си македонец, албанец, турчин, ром, овие проблеми не погодуваат сите подеднакво. Пред се во државните институции, затоа што надлежноста е пред се на централната власт, но секако дека дел од одговорноста мора да ја понесат и општинските власти. Не дека се тие амнестирани од овој проблем. Сите тие работи кои што ги наведовте се точни. Имавме една акција пред околу година и пол. Беше наречена Младинско будење или Youth Awakening и се состоеше од споделување фотографии по социјалните мрежи кои што посочуваат на локалните проблеми и недостатоци со кои што се соочуваат младите во однос на спорт, култура и слично. Значи, немаме да кино, базенот е нели траен проблем кај нас. Имаме проблем со депонијата, значи чиста и здрава животна средина, невработеността, нормално зборувавме за неа и многу други проблеми.